Фондацијата за развој на локалната заедница во Штип е при крај со спроведувањето на проектот „Обучи се, доби поддршка, вработи се“, а истиот беше финансиран од Европската Унија преку Министерството за финансии на Република Македонија. Проектот имаше за цел да ги зголеми вештините за вработување на припадничките на немнозинските етнички заедници од источниот плански регион. Фондацијата за развој на локалната заедница во соработка со текстилниот кластер, тоа е здружение на сите поголеми текстилни фабрики во Македонија, и со две организации партнери од Грција и од Бугарија, се при крај со проектот „Обучи се, доби поддршка, вработи се“, проект кој што е финансиран од Европската Унија. И затоа што е крај на проектот, редно е со пошироката јавност да ги споделиме и некои од резултатите кои што настанаа во време на овој 20-месечен проект. Се работеше за проект чие што цел беше да се зголемат капацитетите за вработување на жените од етничките малцинства, пред се на Роми од источниот плански регион, но и другите немнозински етнички заедници кои што живеат на оваа територија, но многу поважно, не само да се зголемат нивните капацитети, да не остане на тоа, туку и дел од нив, доколку може, со посредство на кластерот да се вработат. Преку активностите на проектот, над 60 припаднички на целната група поминаа сесии на обуки, и тоа пишување на кратка биографија и писмо за мотивација, изработка на индивидуален кариерен план и стратегии при барање работа. Секако, дел од нив најдоа и работа. Во рамки на овој проект беа вклучени околу 120 жени, над 60 ги зголемија нивните капацитети за вработување, значи полесно можат да излезат на пазарот на трудот, но она што е како највидлив резултат од проектот е вработување на досега 15 припаднички на овие немнозински етнички заедници, со тоа што проектот е при крај, ние се надеваме дека оваа бројка ќе се зголеми уште повеќе. А нормално ние ќе останеме и понатаму да ги следиме оние кои што имаат зајакнати капацитети и ќе посредуваме за нивно вработување, пред се во текстилните фабрики, но доколку сме во можност и на други работни места. Проектот е спроведуван од Фондацијата за развој на локалната заедница во Штип во партнерство со Текстилната трговска асоцијација „Текстилен кластер Штип“, Агенцијата за економски развој од Бугарија и Стопанската и индустриска комора од Родопи во Грција. Вкупниот буџет на проектот изнесува 83.640 евра.